Националната стратегија за развој на културата е нов петгодишен стратешки документ кој треба да го дефинира развојот на културата во Македонија. Нејзината изработка е веќе во тек. Таа е поделена по дејности, всушност. Има еден општ дел кој што, нели, се темели на рамномерен развој, на децентрализација, на демократизација во водењето на културните политики во државата, но инаку е поделена по дејности, и секоја дејност, нели, си има свои цели и приоритети на кои што, нели, треба да се развива. Значи, мора да биде развојна стратегијата и мора да носи, нели, бенефит за сите културни работници кои што, нели, се главни чинители во ова општество. Новата стратегија, освен на развоен план, ќе се фокусира и на довршување на процесот на децентрализација во културата. Онаа децентрализација започната 2003 година и незавршена, при што еден дел од институциите во културата се поделија на национални и локални. Со оваа стратегија се планира тој процес да се заврши, поголем дел од институциите да преминат на локално ниво, односно да претставуваат обврска на локалните власти за она основно финансирање, значи на плати и материјални трошоци. Колку ќе биде изводливо преминувањето на културните институции од централно на локално ниво, ќе зависи многу и од можноста на општините да го финансираат. Токму за овие прашања, денеска во Штип беше организирана јавна дебата. Се очекува националната стратегија да биде завршена до крајот на годината, пошто веднаш ќе биде изработен и акциски план за нејзина имплементација.